Дополнителниот заменик министер за внатрешни, Оливер Антонов, го обвини техничкиот министер, Оливер Спасовски, дека сака да го цензурира. Покажа документ кој го добил утринава, со кој Спасовски не му дозволува да одржува пресконференција и да има јавни настапи, без согласност на неговиот кабинет. Антонов информираше и дека Спасовски на вработените во Одделението за односи со јавност им забранил логистички да го поддржуваат Антонов. Во спротивно, како што рече, им се заканил со дисциплински мерки. Ова е небулозано и навреда за демократијата и за граѓаните, кои имаат право да ги слушнат сите страни, рече Антонов. Не учествувам во извршувањето должност дополнителен заменик министер за внатрешни работи на Република Македонија за да ги задоволувам формалните потреби на господинот Спасовски и да учествувам во неговата забава, поттикната од неговиот лидер Зоран Заев. Министерството за внатрешни работи не е политичка испостава на Социјалдемократскиот сојуз. Антонов се повикува на законот за влада, со кој, како што вели, во преодната влада министерот и дополнителниот заменик министер заедно и рамноправно учествуваат во остварувањето на надлежностите и смета дека законот за организација на органите на државна управа мора да се гледа во корелација токму со законот за влада. Од кабинетот на министерот Спасовски одговорија со соопштение дека овие правила функционираат со години и целосно ја негираат информацијата дека на секторот за односи со јавност му е забрането да му дава логистичка поддршка на дополнителниот заменик министер. Комуникацијата на МВР со јавноста се врши исклучиво согласно одредбите на Законот за внатрешни работи, Законот за полиција и упатството за начинот на остварување комуникација со јавноста, кој е потпишано од поранешната министерка Гордана Јанкуловска, а изготвено во јули 2007 година. Според законската регулатива, дополнителниот заменик министер Оливер Антонов има ингеренции само за прашање во врска со изборите. Во МВР не може да биде дозволена двојна команда без оглед на нечии желби и амбиции. Во МВР мора да се почитува законот. Антонов се осврна и на вчерашната изјава на Спасовски, дека нема пари во буџетот за платите на 125 нововработени во МВР, кои добиле решенија пред тој да стапи на функција. Вистината е сосема поинаква. Вработувањата во Министерството за кој говори Спасовски се реализирани во законска процедура, а за нивното вработување обезбедена е согласност од Министерството за финансии, што значи дека за нив се обезбедени средства за исплата на плати и други придонеси кои ги следуваат овие лица. Најважен од се е фактот дека сите овие припадници на МВР во текот на вчерашниот ден редовно и без никакви проблеми ја примија својата плата. Дополнителниот заменик министер информираше и дека вчера до Управниот суд поднеле пријава за 11 мината, кои Спасовски ги постави на раководни позиции. Очекува дека судот ќе ги поништи овие, како што вели, незаконски смени во МВР.